Во согласност со меморандумот, во периодот што доаѓа, предвидени се различни активности за спроведување на меморандумот, мислам, работите што ги предвидуваме со меморандумот. Некои од прашањата кои што ќе бидат адресирани во оваа соработка се следните. Каква сакаме да биде македонската економија во 2030 година? Кои се клучните цели и какви и кои структурни промени треба да бидат направени за да стигнеме до таа посакувана економија? Кои реформи во образованието и науката, и тука ќе потенцирам и едното и другото, и образованието и науката, всушност ќе обезбедат сеопфатен, инклузивен, континуиран и одржлив развој на економски, одржлив економски раст во Македонија. Сите овие прашања ќе бидат адресирани водејќи сметка при тоа за предизвиците со кои што се соочува светот, Европа и Македонија во наредните десетина години. Посебни теми кои што ќе бидат анализирани при тоа се, се разбира, климатските промени, демографијата, глобализацијата, геополитиката, урбанизацијата. Само на еден таков начин, сеопфатно, ние ќе обезбедиме да ги адресираме овие проблеми, економските проблеми на Македонија на соодветен начин и да овозможиме подобар живот, подостоинствен живот на нејзините жители. Благодарам. Мене ми е во името на најголемата и најбројна бизнис заедница во Македонија чест и задоволство што денеска сме тука во Македонската академија, куќата на науката и мудроста, да потпишеме еден меморандум оквирен за наша заедничка соработка во наредниот период. Нашата интенција е да се осврнеме на економијата, на стратешките правци за развој на економијата во наредниот период и проширувајќи го стратешкото партнерство со една вака значајна институција, да можеме да дојдеме до најдобрите решенија кои што ќе овозможат просперитет за државата. Тоа се пред се неколку прашања што ќе ги третираме на почетокот. Каква пазарна економија сакаме? Има ли нашата земја алтернатива за процесот на приближување кон Европската Унија? И прашањето кое што сите го знаеме за изработка на стратегија за долгорочен развој до 2030 година. Така да, мислам дека ќе ги споиме потенцијалите на бизнисот, кои што се сконцентрирани најмногу кај нас, и на академијата, и да помогнеме заедно со сите чинители на економската власт и со Владата на Република Македонија да најдеме најдобрите решенија.